Здраво на сите и добро дојдовте во едно мое ново видео. Денеска ќе играме Brawl Stars. Значи неколку видеа, две видеа поред мислам дека немаме играно Brawl Stars, али денеска се враќаме во Brawl Stars, играме Brawl Stars. Денеска го правам вториот дел од ги правам вашите предизвици. Во ова видео ќе бидат помалце предизвици, оти предизвиците ќе бидат подолги што ќе треба да ги направиме, али ако сакате парт 3 и да правам и други предизвици, па исто како ми надото видео, дајте ја до лајка, нека ста се до ва видео да ја до лајка и ќе правиме и парт 3 и ќе правам уште предизвици. Иначе сега ќе видите што ми кажував малце со новиот телефон, што имам проблем дека сликата ми е вака малце фуп и тука горе доле ќе гледате како црни линии, јас ќе бидам у некој од 2-2 кеоша вајда тука ќе бидам. Али ќе видите сликата нема да биде на скроз цел екран и затоа малце се размислував како да го направам, али не можам да го сменам тој проблем и да го поправам, така да мора така да го оставиме, така тие црни делови што ги гледате, игнорирајте ги. Иако знам дека не може да ги игнорирате, али сега влегуваме Brawl Stars, играме, побитно е да играме Brawl Stars, не го ли да гледаме црни линии. Играј со тој бролер што ти знаеш најслабо да го играш. Играј со Solo Showdown, најак си. У Solo Showdown би бил најслаб со Барли, со Поко би бил вајда најслаб. Solo Showdown, али ајде да пробаме. Има Championship Challenge, луѓе мој! Вајде ќе најдам некој двајца од кланот и ќе играме заедно Championship Challenge. Ако имам време, утре е петок. Вајде ќе немам, или за два дена беше, не видов кога. Али ајмо да почнеме и да го играме малце сега ваму Los Pocos. You make me un poco loco, un poquititito loco. The way you keep me guessing, I swear I'll be a dress. Едно време на почетокот кога почнав Brawl Stars да играм, Поко ми беше најомилениот бролер. Оти еднака, вака е многу интересен кога бролер. Не, ме погоди педене. Ме погоди бърсът! Ака да му се доближи ми да му кажеме, јас сум ун Поко Локо. Let's go, убивме некој со Поко. Не мислев дека ќе направиме тоа, поготово Solo Showdown. Оно е важно сами се утепа 6 души, ебе АМ, што ќе не тепа кома гариња. Упс, кој беше тоа? Стара ли беше тоа? Ау, Брок. Окей, Брок. Брок ќе дое по ваа другова, али нема да го оставим Брок да го земе. Ууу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 у
Имаш ли желба да отдепам, приятеле? Айде дай пробай да ме... Дойди пробай да ме отдепаш, приятеле! Да те мавне гром от ведро небо. Важно си силов, али Емз нема шанси да победам ако го нямам на пикток. Ти Емз в моментов едно от най-яките бролери, а Поко е сапорт. Нема ни да можам, нема ни да имам шанси изгледа аз да се тепам со Емз. Али прежива. Му дължам в некои добър шатуи. Охо, видите која среќа. Видите да ми иде и видим да тоа смет. Па он го взема, брат, како? Не е фер ова. Што е ова, не е. Ја требаше да го взема. Окей, четвърто место за най-слабиот бролер. Усоло Шоудаун, не е толку лошо. Окей, следниот челендж е да играме соло со Шели и пробај да се тимаш со некој плиз. Ај одиме со Шели, Дарк Песеч, мојата умилена мапа е тука у соло Шоудаун. Let's go, луѓе. Да видиме дали можеме со Шоу... со Шели да се тимнеме со некој у мојата најумилена мапа и да вземеме некој добро место, of course, ако може тоа да биде прво место, ич нямаме проблем со тоа. Ајде, пријателе, треба се тимаме. Ајде, тим, тим. Не ќе војти. Треба некој друг да барам. Але чакай, прво ве да го бива. Има ли вој Star Power? Не видам дали има Star Power. Видите да ми иде и видим да тоа смета. Дойди ваму бро... бо... Ей, он има едно, еден бокс. Ей, имам грешен Star Power, фак. Имам, не, имам грешен Star Power. Да имам точен Star Power, сега ти преживе. Го имам по-наша мала слоу. Место да го имам тоа, шо ме хила.
О май гад, и колко касно приметив, кога ритми да се тепам, видов дека имам грешен стар пауер. Леле, нема шанси. Оке, купи гемови и купи го спраут. Вие ќе го направив тоа, брат, гледај ги претходните видеа, не сум нормален. Следна игра е со дебел броулер една партија. Со дебел броулер треба да играме една партија, да видиме кој е дебел. Бул е дефинитивно дебел, Ел Примо е дебел, Френк не знам, Дерил е буре. Али е дебело буре. 8-bit е най-дебел от сите. 8-bit, мислам дека го взима трофеот за най-бавен, най-дебел трофей у секој време. От Йодико баба. Нема по-дебел от 8-bit. Види го колко е бавен. Види го. Флегма. Флегма, брат. Ле-ле. Ле-ле, сега вако почне да ги мава боксуеме тежко мене. Анда мало дека ќе почне. Не, видимо, не може да избега, бе, брат. Не може да избега. Не може да избега, оди као, не. Не молим, претено, не може да оди, брат. А ја знаем дека ќе ме напри многу демачо тоа. Буринјат и пао да му буринјат, ја буринјат човек. Играј со твојот најнов бролер, значи иде време за кров. Иде време за кров, бе, брат. Еве, конечно да го пробуеме кроу и го пробуеме у мојата најомилена мапа. Одиме у соло да го пробаме кроу, да видиме што ќе направиме со кроу. Let's go! Окей, луѓе мој, окей, let's see што може кроу ли моли да направи. Кроу ли моли може добро прот. Окей, сега тактиката да отиде на тука. Да му направиме да лавери на спраут. Спраут! Оке, значи ни треба, дефинитивно ни треба она ултино со кроу, да можеме да направим леле пријателот на пет. Онакви. Еве Асенди, ело Асенди, сакам да ми се паднеш. Уше Асенди ми фали. Але ле секирате, ќе купим ми се близо, секирате. Ќе купим... Имаше еден... Леле, како погоди, помагаре на погоди. Имаше една понуда да купам... Колку беа сега? Не ми текне моментов. Не. Имаше една понуда да купам 15 мегабоксови за 40 евра. Тоа се рад 2 денари, али јеби га сега. Потрошив и први ни купив првите, веќе потрошив околу 1200 денари. И сега уши 2020, тоа ќе беше ненормално. Реков, ама малце да почекам, не ги плакам сега сите од многу пари. Оти многу ќе ми доам. Чекай сега да видиме следниот предизвик, што е моментов. Земи броулер со стар пауер и победи. Значи има еден што вика да земам броулер со стар пауер и да победам. Кој би го земал ја тогаш? Ја би го земал за соло моментов. Ајде да пробаме да играме Роса. Оте залеам ми се најнови стар пауерите. Да пробаме Роса со овој стар пауер. Шок е не хило бушок. Да видиме дали може нешто подобар плейсмент со Роса да земам. Во срцето носев една роса, ама не беше сина, но помина некој и розата ја скина. Песни што јас ги знам у детството, а што вие може да не ги знаете, ако ги знаете коментирајте, јас ја знам аз. Шо превале, оно знае ли он кајтера? Чека да го следиме, да не мога да не го оставаме да диши ли он. Знае дека сум тука, ама не знае каде. Малце му е комплицирано сега. Оп, ете го дере, влезе там. Сега морам да бегам от тука. Знае дека морам да бегам, али? Е, Мартин е мал, маймун. Доста не Мартин, ке после душе малце. Тука ме кила два бушовие, не ама. Сега си ставиме тука еден буш и си кампаме тука, че си киламе. Ей, вие двајте си имат тимна. Аааа, сега ќе видите ви го. Сега ќе видите кај се раѓа тортат. Сега. Сега ќе видите... На кој ќе... Ти ве пријат... Ой, добро, ти си бил грешно. Ај да видам ти за кого ќе го флеймаш сега. Кој ќе го... Опа, има вакво чеку. Чекай, пријател, не се нервирај. Не се нервирај. Еве ти го тука Леон. Уби го Леон. Ей, Биби тука била, не сум ја видел јас. Биби, иначе ја ти кажем кај се раѓа лебот. Ја на сидик им кажем кај се раѓа лебот и на крајот јас ќе го родам лебот, изгледа. Браво, пријател.
Леон го убија и сега уште двајцава тим на тим ја остана на тиве педери. Освен ако не решат да се убијат еден друг. Ей, Майк Кроу? Значи ја и Кроу сме останат, ја? Не може ме, Матко Кроу, море еднаш и аз да взем прва роса, прво место. Значи сме најјаки. Кошо гледате, паднав многу трофеи од причина што се рестартираше сезоната, изгубив околу, не знам колку изгубив, да видиме. Имав 13300. Сега сум назад на 13000. Негде сум имал над таму блиску над 13250 сум имал негде и изгубив околу 250-300 трофеи. Не сум многу ки вратим одма фала ви на сите што гледате ова видео, лајкнете ако ви свиеше и да лајкнете пар 3. Дислајкнете ако не ви се свиеше, а ние се гледаме во следното видео. Ајде, чао, луѓе, чао, бабај.